Кога поднесуваш апликација за државјанство, тогаш пишуваш: „Аз мисла че сам Булгарин.“ Тогаш се поднесува таа изјава. Он се декларирал како Бугарин, па после се откажал од барањето за бугарско државјанство, ама веќе има поднесено. Тој се декларирал како Бугарин во конзулатот на бугарски во Скопје. Браво, Мицика. Ти нас ке си ова анти против Бугар. Вика, премиера на РСМ е зајавил желанието си да има български пасапорт пред генералниот консул Венцислав Цветанов. Ај, Мицика, оди бе, брке работа, патриотот, македонецот. Борецот против бугаризација. Лавот, борецот против бугаризација, мрш таму, Бугар еден. Мицика, бе, ти си бил Бугар, бе. Во апликацијата напишал дека се чувствува како Бугарин и неговите предци дека се Бугари. А тоа што не продолжил понатака со овакво, тоа само докажува за неговата неспособност. Браво, Мицика! Збор да не слушнам од тебе уште еднаш ти да збориш, да, Бугари, Мугари, ова, она, збор да нема. Значи, да не си зуцнал. Да ќутиш. Че обаче ти си Булгарин. Браво. Патриоти ми се правите, вие сте се бореле против ова, против она. О, оф, мори мајко.